Колеги министри, почитувани представници на медиумите. Најпрво сакам да се заблагодарам на Република Австрија, на министерот за внатрешни работи за организација на овој значаен настан, ова министерска конференција која што е одржана во рамките на Салзбургскиот форум, посветена на горливиот проблем со илегални миграции и кој што има за цел да ги обсервира актуелните состојби со илегалните миграции, но и по-конкретно да ги антиципира проблемите, опасностите и решенијата за превенирање на можни ескалации на мигрантската криза на тлото на Европа. Дотолку повеќе што од аспект на проблемите со илегална миграција на територија на нашата земја Република Северна Македонија, веќе статистички гледано бележиме пораст на случаи на кријумчарење мигранти и илегална миграција за 40%, и тоа во текот на 9 месеци од оваа година во споредба со истиот период од лани. Актуелната состојба на турско-сириска граница дополнително представува предизвик кој што не смее да се занемари, туку да се гледа сериозно како можен потенцијал за ескалација. И токму во таа насока на оваа конференција презентиравме низа на податоци, но и мерки за што по-квалитетно спречување на илегалната миграција. Намерата ни е преку конкретни теренски согледувања и мерки кои што ги презема владата на Република Северна Македонија и пред се Министерството за внатрешни работи, што попластично да ги предочиме постоечките капацитети за борба против кријумчарењето, мигранти и илегалната миграција. При тоа со јасна порака дека без кооперативност, без тесна соработка и координација, ефектите и квалитетот на таа борба не можат да бидат на максимално ниво. Ние предлагаме и низа конкретни чекори не само во смисла на ургентно подпишување на договорот, така наречен статус договор на Европската комисија, со што ќе се овозможи користење на механизмите на Frontex, туку и во смисла на носење на пакет мерки кои ќе овозможат подобра заштита на границите, брзо распоредување на персонал и опрема на Frontex или странски полициски службеници на критичните точки на границите, пред се во случај на брзо влошување на состојбата, како и можноста за сигурна континуирана размена на информации и податоци, вклучувајќи оперативни сознавања, разузнавачки податоци, продукти од видео и воздушен надзор, сателитски снимки и така натаму. Воедно ја истакнав и неопходната потреба од зголемување на оперативната соработка со Република Грција како единствен начин за постигнување на ефективноста во постапувањето на полициските службеници од двете страни на границите. Конечно, ние сите добро знаеме дека проблемот со миграцијската криза не се однесува само на илегалната миграција како таква, туку тој во себе содржи и низа други проблеми, како од безбедносен, така и од социјален и од економски карактер. Затоа сметам дека заклучоци на оваа средба денеска во насока на заштита прво на надворешните граници на Европската Унија се вистинскиот начин, вистинскиот пат за борба против илегалната миграција, почитувањето на заедничка политика од страна на Европската Унија и земјите на Западен Балкан и јакнењето на капацитетите и меѓусебната соработка и размена на информации. Благодарам. Herzlichen Dank, Herr Vizepremier. Die nächste Vorsitzende.